Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Така што тука дадовме од нокаут, тука и причата, и приказната со нокаут, да кажеме, мислам дека нокаут, веќе додека го снимаше вториот албум, се почувствува таа енергија дека веќе е крај, илјада причини за крај. Да, се делат патиштата, да, меѓу нас. И тука дадовме сите по некаков, по некоја реченица, по некој збор, нафрлавме така да се направи една целина. Аха. Ја направи веќе мелодијата, пошто мелодијата цело време ми се вртеше у глава, од која ми ја пушти, некако два-три пати, некако ми излезе... Тоа си го пееш. Тоа си го пеам, да, веќе ми излезе, онака... Како тоа ти е како некоја, како некоја трака, знаеш, од тебе почнува да работи, плеј и свири. Така што врз основа на таа мелодија, врз основа на таа мелодија го напишавме и текстов и нафрливме, како што ти кажав, секој по некоја реченица, по некој збор, се склопи тоа, станувам со бајлето на доручек. Некако ја пуштам песната тогаш на CD плеер, CD плеер. Да, слушалчиња и касети беа уште, касети беа во... Ние издадовме касета од вториот албум, ако се сеќаваш се, да. Имаме и касета и компакт диск. Пошто компакт дисковите само што почнаа да се... Ми текле на временска машина, ма не нова, видиш, имало касети од вториот. Да, да, и од вториот имаме. Па тука беше тој преоден период, значи касетите завршува... Сика, шо да правиме, са касета или CD? Да, и двете. Да, и двете. Баш така, баш така беше. Многу добро. И викаш, патиштава почнува да се разидува лека по лека. Ама знаеш што е интересно? Ти си со оваа постава сегашна, колку? Види, значи ние кога отидовме и во Загреб, односно кога снимавме низ југословенските студија, да кажеме, снимавме нели и у Белград со К2, со Корнелије Ковач, со Александра и Кристина Ковач. Керките негови, да. Со керките негови, да. Ај чисто тоа да те прашам, што имаш од тоа запамтено? Што човек беше Корнелије? Имаш нешто што ти останало во памет? Пошто е легенда сепак. Легенда, фантастичен лик. Значи толку приземен човек, толку гази на земја, без разлика што беше многу многу постар од нас, да кажеме. Да, да. Во секоја реченица што ја кажуваше, имаш и што да чуеш, имаш и што да научиш од него. Значи несебичен со знаење. Несебичен, несебичен. Имаше една приказна интересна што ја кажа, баш викам го прашувам, викам добро, викам кој ти е, кој ви е, викам така еден, викам најдрак од настапите што сте ги имале, викам кај сте имале онака настап кој што вие го памтите, кој што. Так. Па каже, имао сам, каже, ај на српски се, да не зборам, ќе се зборам на македонски. Вика, бе, имаше, вика, еден, вика, настап, вика, во Јапан, вика, свире во Јапан, вика, со еден, вика, со биг бенд, вика, оркестар. Ага, маша, ага. И имаше дојдено, вика, многу, многу звезди, као да Јана Роска, овакво, и почнам да ги набројува звездите. Mm. И каже, свирим ја, каже, оно, на сцени, каже, завршава таа една ствар, треба да старта нова ствар. И каже, попео се онај мали на сцени, онај мали црња, каже, онај, како се зове онај мали црња, каже, свирео сам со ним. Викам, кој, викам, мали црња? Онај, бре, каже, и ни викам, Джамбо Агуш. Не, викам, Джексонс 5, викам, Майкл Джексон. Е, тај Майкл Джексон. А, мам, бе. И викам, ма, бе. Онај мали он, Майкл Джексон. Пази, он, да, он, мислам, више, како да ти кажам, он газен из Југославија у тоа време. Сакар, кај, не го доживува се... Ничо, нема везе, чува се... Не се замарува со такви работи, кој? Не се замара, кој е? Тоа сакам да ти кажам. Значи, пар екселанс, човек. Битно му е дали, знае, ете, тоа е тоа. А он си го прави своето. Тоа е тоа. Да.